Добар ден и добродојдовте во уште едно издание на Формула 1 на македонски, овој пат најава за големата награда на Канада која ќе се вози оваа недела со почеток од 20 часот и 10 минути по македонско време, а квалификациите ќе бидат во сабота во 20 часот по македонско време. Канада, трка која секогаш изобилува со многу претркнувања, трка која секогаш е возбудлива, според мене една од топ пет трки во календарот секоја година, особено и дури ако времето е нестабилно. Се сеќавате на онаа трка во 2011 година, прекини, дожд, судари, безбедносни возила и на крај, после 4 часа, победник Џенсон Батон со Макларен Мерцедес во тоа време, откако Себастијан Фетел во последниот круг ја изгуби контролата врз болидот. Инаку се возат 70 кругови, секој круг е во должина од 4,3 километри. Најуспешен тим на оваа патека е Скудерија Ферари, најуспешен возач е Михаел Шумахер со седум победи. Рекордот во трка го држи Макс Верстапен лани со 1 минута 13 секунди и 864 илјадити делови секундата, така што очекувам тесна борба за победа овој викенд. Оваа патека би требало на Ферари повеќе да одговара. Се надеваме на нивна прва победа овој викенд или можеби Ред Бул да изненади со Хонда. Мерцедес е тука, носи надградба на својот болид, 20 нови коњски сили, така што навистина ќе биде интересно. Следете не, следете Формула 1 и кажете, прогнозирајте кој е ваш пулен за победник во оваа трка која ќе се вози оваа недела во Канада. Ви благодарам што не следите. Доколку се допаѓаат содржините на каналот на Формула 1 на македонски, ве молам за лајк, шер, сабскрајб и се гледаме овој викенд за анализа на квалификациите и анализа на трката. Поздрав!